Овде во Кочани сум дојден да му изразам поддршка на Ратко Димитров, досегашниот градоначалник. Него го знам подолго време како добар стопанственик, човек кој за 4 години направи многу за Кочани, но сепак тоа е многу мал период да ги, оние негови зацртани проекти да ги дотера до крај. Затоа на него му е потребен уште еден мандат, како на човек кој е визионер, кој е успешен стопанственик, и затоа ние како Социјалдемократска унија, како луѓе од левицата, но исто и како граѓани, ги повикуваме сите луѓе, значи сите Кочанчани, без разлика на верска, етничка или политичка определба, да излезат масовно и да го дадат својот глас за господинот Ратко да добие уште еден мандат за оние проекти, зацртаните проекти, да ги дотера до крај, затоа што тој заслужува, затоа што тој е голем работник, голем стопанственик и мислам дека е најидеалното решение за Кочани. Му посакувам се најдобро, мислам дека ќе ги оправда нашите очекувања, сепак тој е можеби најквалитетниот градоначалник во Република Македонија, подолго време одам низ Македонија, го знам добро. Направиме еден добар македонски бисер овде и мислам дека и спортистите, но и граѓаните на Кочани ќе му ја дадат довербата на господинот Ратко и се надевам дека тој со неговото визионерство ќе го оправда тоа.